Но граѓаните чекаат лидерство, очекуваат перспектива. Вистински патриоти се денеска тие што обезбедуваат идина на граѓаните. Ја само вас ќе ве прашам. Кажете ми вие, што тоа не чини во Илинденска Македонија? Што, зошто сте вие против Илинден? Што ви смета во Илинден? Треба да го знаеме тоа. Лесно да кажете, ние сме против. Мора да се носат решенија. Граѓаните чекат повеќе пари во секој семеен буџет, чекат иднина, чекат перспективи. Граѓаните очекуваат политики, решенија и проекти за подобар живот. Не очекуваат капитулација и тоа да го продавате како епохален напредок. Граѓаните очекуваат и затоа и на политичарите им даваат мандат кога излагаат со политичка програма за време на избори. Да таа програма ја реализираат. Колку реализиравте таа програма? Подсетете се колку сте реализирали од програмата. Тоа го очекуваат граѓаните, господине Заев. Дали донесовте живот во овие година, ден или чемериат во нашата мила мајка Македонија?